Пристигна мојот следен гостин, веќе утрово ви го најавив, станува збор за доктор Арбен Реджепи од Систина, пулмоалерголог, со кого што ќе зборуваме за белодробните заболувања, меѓу кои што спаѓа секако и ракот на белите дробови. Добро утро, докторе, добро ни дојдовте. Ракот на белите дробови, воопшто ракот е тема на која што не секогаш сакаме да зборуваме, ниту пак да слушаме, но вие ми споменавте дека мора да се зборува на оваа тема. Зошто мора? Прво ви благодарам за поканата и добро утро на сите. Значи, мора да се збори бидејќи ракот е прилично тешка болест и подмолна болест и еден од водечките, да кажеме, причинители кај малигните болести за смртност кај машката популација, на второ место кај женската популација после карциномот на дојка. Имаме пораст на малигните заболувања сегде во светот, така и кај нас, и малигните заболувања се на второ место како причинители на смртност после кардиоваскуларните заболувања. Затоа тоа е од огромна важност. Подмолен и тежок реков бидејќи не дава симптоми во првите стадиуми. Кога веќе ги дава симптомите, тогаш е веќе во напреднат стадиум. И во 90% случаевите кога се диагностира, он дава симптоми. Меѓутоа тогаш е во третиот, четвртиот стадиум и тогаш не може хируршки да се отстрани карциномот. Хируршката интервенција е единствената надеж за целосно излекување на самиот пациент. А кај нас видите дека само 5% од пациентите се операбилни, или во светот воопшто? Да, во светски рамки, значи тој процент е малце повисок, од 10 до 15%. Кај нас само 5%. Дури над 15% во некои западни земји. И тоа преди се, значи, благодарение на скрининг програмите кои што ги имат воведено за рано откривање на белодробен карцином. Што значи скрининг програма? Значи да се подигне свеста кај населението, меѓутоа и кај здравствените работници, дека со рано откривање може да им се помогне на таквите пациенти. Значи, обичајно се користи така наречен low dose CT или компјутеризирана томографија со ниско зрачење или со малце зрачење, кој што е над 90% помалце зрачење од конвенционалната компјутеризирана томографија кај ваквите пациенти и сите пушачи, значи кои што пушат повеќе од 30 години, се на 50 годишна возраст. Значи тие мора да направат според препораките, значи компјутеризирана томографија со ниско зрачење. Дури ни рентгенската слика не е доволна за да се видат малите сенки кои што вообичајно се појавуваат во првите стадиуми, кога можеме да ги диагностицираме, да кажеме, во нашата институција и сегде, значи од страна на пулмолозите, и може да им се помогне на пациентите. Препораките се исто така кај пациенти кои што имат дополнителни ризици. Значи, доколку имат ризици во смисол да се на 50 годишна возраст, меѓутоа имат и хронична опструктивна белодробна болест, белодробна фиброза, професионална изложеност, да кажеме, на тешки метали, на издувни гасови, на не знам, дизелски горива, на азбест, на радон и така натака, тие треба да направат и после 20 годишен стаж, значи на пушење, треба да направат компјутеризирана томографија. На тој начин ќе имаме надеж тој процент од 5%, да кажеме, да го зголемиме и на тој начин да може да им се помогне на пациентите за да очекуваат комплетно излекување. Што значи тоа комплетно излекување? Во првата фаза или првиот стадиум и во вториот стадиум, значи процентот на 5 годишно преживување над 70%, што е огромен процент, да кажеме, за воопшто сите малигни заболувања, посебно за карциномот на белите дробови. Бидејќи започнавте да го споменавте пушењето, цигарите. Да. Тоа е всушност најголемата, најчестата причина за предизвикувач на ракот на белите дробови. Колку што разбрав, 80% од заболените е последица пушењето, така? Па ја би рекол, да, повелете. Да? Да, ја би рекол дека дури 90% Дури 90. е, да кажеме, причинител пушењето, меѓутоа во одредени проценти има кумулативен ефект, така да се изразам, со другите ризикофактори. Значи, пушењето се разбира дека нема да предизвика, да кажеме, рак за еден ден или еден месец или една година. Тоа е латентен период, значи од 20 на години најмалце на делување на пушењето и останатите фактори на ризик, за да може да се откочи тој заштитен контролен механизам и да настане на неконтролирана пролиферација на клетките и развој, да кажеме, тоа неконтролирано буење на клетките на белодробен карцином, значи во белодробјето. Стравот е доволен причинител да појдеме на доктор, така што убаво е да не заплашите малку, да ни кажете што
тутунот, цигарите им прави на белите дробови? Значи, истиот механизм на дејство и на сите останати, да кажеме, ризикова фактори, меѓутоа пушењето е широко распространето. Има неброен, да кажеме, голем број на состојци кои што се изразито токсични, кои што се канцерогени, да кажеме, и кои што предизвикуваат во најмала рака, значи хронична опструктивна белодробна болест, пошто истиот именител, истиот ризик е за појавување после и на карцином. Значи, истите пациенти го имат истиот ризик. Како втор изразито важен, значи причинител се повеќе се испитува на запад и радонот. Значи радонот е доста распространет, да кажеме, од целиот амбиент кај нас, за среќа е во мали количини, значи застапен, значи безбеден е така да се израза, меѓутоа има значи локации каде што се врши значи различита индустријска преработка на суровини кај што се ослободува значи радонот и е изворедно да кажеме канцероген. Постоа исто спомнав, значи азбестот кој што има кумулативен ефект, да кажеме заедно со цигарите и останатите ризиков фактори. Денеска во помал процент застапено е и генетската предиспозиција, посебно кај така наречениот неситно клеточна група на карциноми, посебно кај аденокарциномот и кај непушачите. Значи генетска предиспозиција исто така игра важна улога. Затоа сакав пред непушачите сакав да ве прашам за пасивните пушачи. Значи тоа намерно не го спомнав, меѓутоа и исто така и пасивното пушење, значи игра важна улога за доколку е тоа долг временски период, доколку се одвива во иста просторија, така да кажеме, еден од сопружниците најчесто да пуши, другиот е присилен во истата просторија да стои, доколку е тоа има еден кумулативен латетен ефект, да кажеме, од долг број на години, секако дека има ефект во спојување на белодробниот карцином. За долгогодишни дека мора да појдат, нели, на преглед. Значи постои Што е со непушачите? Односно пасивните пушачи, за кога би требале тие да појдат? Во најмала рака, значи тоа е исто изложеност значи на цигари, на димот на цигари, дали е активен или пасивен, ако во иста просторија, значи долго време, така да кажеме, се изложи на димот на цигари, треба да се направи, значи скрининг. Што значи скрининг? Во најмала рака, иако нашите ресурси се ограничени во нашата држава, не можеме на сите да им приушиме да се направи компјутеризирана томографија, па макар и со ниска дозажа, во најмала рака треба да се направи рентгенска слика во два правци, квалитетна рентгенска слика, која што треба да биде значи прегледана од специјалист, да кажеме, за да може да се процени дали има некаква, да кажеме, причина за да се оди со понатамошните исследување и диагностика од страна на инвазивен пулмолог. Што значи тоа диагностика? Иако реков препораките се компјутеризирана томографија, бидејќи голем дел на малите сенки на рентгенската слика не можат да се видат. Затоа, доколку има 50 годишен пушач кој ќе има најмал стаж од 30 години, мора се направи компјутеризирана томографија. Не мора со контраст да се направи, може и со ниска доза на зрачење, меѓутоа мора се направи компјутеризирана томографија. Сакам да ве поврзам со нашата денешна тема. Зборувавме меѓу другото за инфраструктурата на нашите градови, нашите места на живење. Зборувавме и за загадувањето како последица на тоа што сме принудени да возиме автомобили. На второ место се наоѓа загаденоста како причинител? Секако. Значи сите овие, како што ги спомнав, значи фактори на ризик, значи влијаат и посебно загаденоста на воздухот има голема причина, значи за многу други заболувања, меѓу останатото и за белодробниот карцином. И како да знаеме кога дека поради загаденоста треба да појдеме на доктор? Тоа е доста тешко прашање. Мора да си имаме упатство ние, така? Вак, значи истите диагностички алатки значи стојат на располагање. Значи првично мора да се јавите кај матичен доктор да се направи рентгенска слика. Значи се подразбира за да се види дали има некакви промени значи во самото белодробје, функционално испитување, да кажеме, на функцијата на белите дробови, значи една обична спирометрија да се види кај таквите пациенти, една добра детална анамнеза кај самите пациенти, значи за да се испитат. Тоа значи сите скопјани треба да појдеме подитно, така? Треба да имат контакт со матичниот доктор и да се направат анализи и да се види дали постои било какво сомнение, да кажеме, за хронично заболување на белите дробови, меѓу останатото и за белодробен, да кажеме, карцином. Ја не сакам да давам некакви сигнали дека
сите сме изложени, така да кажеме, на појавување на белодробен карцином, меѓутоа доколку имаме кумулативен ефект, значи доколку и се пушачи истовремено пациенти, доколку се изложени, да кажеме, на работно место, значи професионална изложеност на овие материи за кои што веќе спомнав да не се повторувам, секако дека треба и други дополнителни анализи. Имаме често пати препораки кога е загадено, а не знам кога не е загадено во Скопје, кога е загадено, не излегувајте надвор. Така. А кој воздух го дишеме дома? Колку е тој поинаков дома што го дишеме, а тој надвор што го дишеме? Секако дека кој воздух, значи во тек на зимските месеци, значи кога имаме загаденост, треба што почесто да се проветруваат, значи просториите, да кажеме. А со кој воздух да се проветри, докторе, ако надвор е загадено? Не може да препорачам, како да ви објаснам, не може да препорачам во секој дом да имаме прочистувач на воздухот. Значи тоа било идеално во некој, така да кажеме, време, меѓутоа во најмала рака, значи треба да се направи проветрување на самите простории. Ова загаденост, по моје мисли, значи било и порано, значи и претходните децении, да кажеме, наназад, меѓутоа со оглед на густината на градот, со оглед нели на зголемување на самата индустриализација, со оглед на зголемување на доста други фактори, значи доаѓа и до зголемување на самата загаденост. Со оглед дека немаме едноставно, така да кажеме, струење на воздухот на целиот град, нели самата положба, местоположба на градот, тоа влие, така да кажеме, во тек на посебно зимските месеци, нели и издувните гасови, самото начинот на грејење, така натака, да не се повторам, тоа сепак мислам дека е, значи, прашање за надлежни институции на кој начин ќе се справат со овој проблем. Ние како доктори само можеме да препорачаме на кој начин да се намалат штетите и на кој начин, еве така да кажеме, да се подобри значи аерацијата на воздухот, значи во самите домови. Едни од препораките е што доаѓаат и преку вас докторите, особено кога е загадено. Другиве години сме носеле маски кога е најзагадено. Сега секако носиме маски поради коронавирусот. Помагаат, штитат овие маски што ги имаме и против загадувањето? Дали штитат, значи штитат, посебно значи маските секако дека имат заштитен ефект. Посебно кога е загаденоста најголема. Значи одговорот е дециден да, штитат маските. Вие ги препорачувате значи натворено, ако добро ве разбрав? Дори и прошетки значи, кога вршат луѓето? Во сега за време на епидемија, ако тоа ви е прашањето, секако значи дека маските мора да се носат. Значи без исклучок, да кажеме. За време имаше препорака и нели се сеќавате и претходните години за време кога имаме најголемо онечистување и загаденост на воздухот да се носат и заштитни маски. Видите без исклучок, но еве сега не, како да ви објаснам, не можам да проценам, друго е, значи треба сепак да постојат некакви мерни, да кажеме, инструменти, надлежни институции кога ќе кажат кога е најголема загаденоста на воздухот и во тој период не знам. Луѓето се снаоѓаат самите со апликации. Сега дури се навикнавме со носење на маските, така да можеме и откако се надам ќе помине епидемијата да ги користиме и во други ситуации во одреден временски период. Да, велите без исклучок, но еве конкретно за помалите деца не се препорачува, така? За помалите деца. Можеби народско има изговор дека не може да им се развиваат белите дробови добро ако носат маски? Дали збориме за епидемијата или збориме? Значи сите без исклучок треба да носат маски, да. Нема некоја возраст што вие би рекле до тогаш дека маските значи не прават никаква пречка во самото дишење, мислам постојат безброј студии во тоа и мислам препораките се јасни од Комисијата за заразни болести и од надлежните институции, така да кажем Министерството за здравство дека без исклучок треба се носат маските. Докторе, сакам секако да ве прашам и темава која што веќе цела година сите не преокупира, а тоа е короната. Слушаме секојдневно што се им се случува на заразените со ковид, какви се уште последици на дишните патишта чувствуваат. Ме интересира што им предизвикува, што им прави на белите дробови ковидот. Ние најповеќе сега може да кажам се соочуваме со последиците, така да кажеме, после на тие пациенти кои што поминали или преживеале значи билатерална интерстицијална, така да кажеме, пневмонија, кој што обично ако била дифузна, како најголема последица е белодробната фиброза. Значи
Белодробната фиброза е една исто така доста тешка болест која што комплетно ја руши архитектониката на самото белодробје. Значи имаме стварање на сврзно ткиво кој што ја намалува еластичноста на белодробниот паренхим, битно ги намалува движењето на белодробјето, со тоа се намалува и респираторната површина, се намалува размената на гасови. Првично пациентите имаат потешкоти, значи во придвижање, а после некои кои што имаат пообемни, поопсежни промени, може да имаат да кажеме потешкоти и во мирување. Значи тоа се најтешките пациенти. Вообичаено значи се прават компјутеризирана томографија, high resolution, со висока резолуција, за да се видат и опсежни промени, така да кажеме, на белодробјето и се прават функционални испитувања од типот на спирометрија со дифузија, гасни анализи, значи за да се види гасната размена каква е, гасни анализи со оптеретување, така натака. Имавме еден, да се вратам на претходната тема, исто така врзано за ова. Значи, за жал, сите здравствени ресурси беа некако свртени, значи кон самата епидемија со причина, се разбира. Овдека зборам пред се специјалистичкиот кадар. Меѓутоа истовремено се правеа и доста рентгенски слики и доста компјутеризирани томографии за време на ова година, значи со причина, пак кажувам. И имаме доста рано откриени случаеви на белодробен карцином. Ме сваќате? Мислам во целата оваа ситуација. Во секое црно има и по нешто бело, значи добрата така, страна. Да се изразим. Имавме зачудувачки како случаен наод, нели, во целата ситуација. Многу пациенти уште после долго време и после месеци се чувствуваат уште отежнато дишење, тоа е нормално, ако може да се каже. Како да ви објаснам, значи белодробната фиброза треба да се прати во период од 4 до 6 месеци. Значи бидејќи фиброзите се делат во две големи групи. Една група, така наречена хистопатолошки, еве така да кажеме диференцијација на usual interstitial пневмонија или пневмонија која што има еден прогресивен ток, така да кажеме, и во која вообичаено имуносупресивната терапија и кортикостероидите немат некое делување, а останатиот дел е постинфламаторни, така да спомнеме фибрози кои што немат прогресивен, туку имат повеќе така да кажеме намалување со тек на самите месеци. И самото белодробје во тек на 4 до 5 до 6 месеци има така наречен процес на self-healing или само зацелување на самите промени, така да не можеме да диференцираме ситуација после, да кажеме, ковидот специјално, дали се работи за идиопатска белодробна фиброза која што има прогресивен тек или таа која што обично има по добра прогноза, или така да се изразам. Бидејќи и кај фиброзата постои посебен протокол, мултидисциплинарен пристап, некојаш се прават инвазивни процедури за да имаме и некоја хистолошка потврда. Не може само врз основа на имиџингот, односно на компјутерот, да кажеме дека тоа е таа фиброза и ќе одиме кон овој тек на само лекување. Бидејќи секоја фиброза си има своје лекување. Ме сваќате. За самиот крај од разговорот сакав намерно да го оставам просторот. Ми споменавте телефонски дека сте имале некоја сложена операција на која што особено сте вие горд, а која што воедно претпоставувам дека на сите нас ќе ни даде некоја надеж со тоа што доктор да ја разбереме зашто станува збор, бидејќи ние обичните луѓе потешко разбираме вас докторите кога ни зборувате. Значи самото третирање на белодробните карциноми, само мал увод, еве да кажам, рековме дека најдобро да се оперират. Значи да може хируршки да се отстрани туморот и се очекува комплетно излекување. Во другите фази, третиот, четвртиот стадиум на болест, кога е расширена, кога има притискање на околни структури, кога се јавува туморот во главниот, да кажеме, дишен пат, трахеата или главните бронхи, тогаш се прибегнува кон другата терапија, онколошка, значи кемотерапија, со таргет терапија, така наречени инхибитори на тирозинкиназа, со инхибитори на ангиогенезата и се разбира ендобронхијалниот третман, кој што обично го правиме во нашата институција. Значи, со помош на ендоскопски методи се користи аргонплазма, криотерапија, електрокаутеризација и за решавање на тие ендобронхијални тумори, кои со самата локализација. Еве веднаш да преминем на случајот кој што го имавме, го работевме заедно со доктор Оливер Јовковски, значи во Систина.
Тоа беше 72 годишен пациент со една животозагрозувачка, значи критичка обструкција на дистална третина на трахејата. Што значи тоа? Значи само 5 мм лумен на трахејата имаше, а нормално е на 20 мм, да кажеме, во зависност од возраста да има лумен. Со изразито тешка сатурација, значи пациентот така да мораше во ургентен сетинг да се направи самата интервенција, значи се премина кон ендоскопско девитализирање на ткивото и аблација со аргон плазма. После тоа, значи, криоелектрокаутер ресекција на самиот туморот, неколку сантими, да кажеме, дисталниот дел на трахејата, и механички дебридман или отстранување на самиот тумор и се постигна целосна реканализација на трахејата. Се разбира дека тој тумор со месеци, значи, пошто е екзулцериран, тој крвари, крварењето дистално се собира по сегментите бронки, дополнително ги затвара, предизвикува сегментни, понекогаш и комплетни ателектази, тоест колабирање на белодробјето. Значи, се направи, значи, лаважа со комплетно вадење на самите коагулуми и 40, значи, сигнификантно се подобри состојбата на пациентот. Значи, со 94-95 сатурација, после 48 часа, значи, се пушти на домашно лекување и на продолжено, нели, хемотерапија, зрачна терапија и комбинирана терапија. Со ендоскопската дезобструкција на централните дишни патишта, значи која што обично сегде во референтните големи центри, значи во светот се работи веќе подолго време, значи истата ја работиме и кај нас. Имаме доста тесна и многу добра соработка со анестезиолошкиот тим, кој што е многу битен, и соработка и бекап секако од торакалните, значи, хирузи. Се намалува, да кажа, се продолжува самото преживување сигнификантно кај таквите пациенти, се подобрува квалитетот на живот, се намалува бројот на компликации, како што се ателектази, гноења и дополнително скратување на животот. Така да им се овозможува, тоа е палиативна метода, да се разбереме, кај малигни заболувања, тоа е палиативна метода, значи не нуди целосно излекување на пациентот, меѓутоа сите овие параметри кои што веќе ги спомнав, мислам дека сосема доволна за да ја оправда, така да кажеме, потребата од таква интервенција и во нашата земја. Докторе, многу ви благодарам на ова ваше гостување. Сигурна сум дека гледачите би сакале да се вклучат, особено оние што си имаат мака, но сепак овде сте, не сте многу далеко, може да ви се обратат. И знам дека вашите пациенти сега ве очекуваат. Уште еднаш благодарност. Ние правиме куса пауза и веднаш потоа доаѓа времето за Христо Ивановски, неговиот гостин.